Полјоделците од сите региони издружени во националната мрежа на земјоделци на состанокот во Свети Николе заклучија дека откупната цена од 30 денари за килограм пченица, односно лебно зрно, може да ги спаси од загуба. Ѓорги Каркашев, претседател на националната мрежа на земјоделци, вели дека направиле пресметка, според која произлегува дека производната цена на пченката и јачменот е 19 динари за килограм. До следните заклучоци, значи дека производна цена наша изготвена е негде околу 19 денари за килограм пченица или јачмен, односно економски оправдана цена за нас во оваа година е 30 денара. Сето тоа што е испод 30 денара е економски воде во загуба. Тој истакна дека во наредниот период полјоделците очекуваат и Земјоделскиот институт при Универзитетот Свети Кирил и Методи да ја изготви годишната производна цена која ќе одговара со нивната пресметка, а тоа е 19 динари за килограм. Националната мрежа на земјоделците бара итна средба со новата влада. Производителите на житните култури велат дека жетвата на јачменот повеќе е почната во Овчеполскиот регион, односно втората по големина житница во земјата. А стартот е веќе почнат, приносите се многу намалени, значи за разлика од лани се движат негде околу 1500 до 3000 килограма на хектар, што е многу малку, а за сметка на тоа откупувачите нудат многу мизерни цени од 8 денара, што се многу далеку под производните цени, не пат да оствариме некоја економска добивка. Тој додаде дека доколку полјоделците немаат помош оваа година, во тој случај може да се случи за наредната година да се намалат површините под житните култури. Македонските земјоделци годишно произведуваат околу 250.000 тони пченица. Овие приноси не се доволни, па за да се покријат основните потреби на населението, секоја година повеќе од 100.000 тони пченица увезуваме од странство.